Гевгелија беше преполна со гости за дочекот на новогодишната ноќ. Преку 1000 граѓани беа на Гевгелискиот плоштад на 31 декември. На собраниот народ го забавуваа локални изведувачи кои се погрижија градот да биде со празнична атмосфера. Значи, уште со преземањето на функцијата градоначалник, уште минатата година, за прв пат после долго време беше организиран дочек на новата година, еве и сега по втор пат. И искрено да ви кажам, задоволство ми е што имаше можеби повеќе од 1000 луѓе на плоштадот во Гевгелија. За разлика од ланската година, значи, имаше повеќе посетители, беа локални изведувачи на дочекот на новата година, без инциденти, во едно прекрасно празнично расположение и се надевам дека од година во година традицијата ќе продолжува и ќе расте во поглед на масовноста. Градоначалникот Сарамандов вели дека втора година организираат дочек, но се задоволни од одзивот. Плановите се секоја година да се збогатува програмата и да се мотивираат граѓаните да излегуваат и заеднички да го прославуваат доаѓањето на новата година.